Новите антиковид мерки на владата со кои се забранува влез, речиси, во сите затворени простори и без задолжителен сертификат за вакцинација, предизвика големи гужви пред вакциналните пунктови во главниот град. Прележувањето на COVID-19 не представува пречка за вакцинација. Најмалку еден месец откако е прележале болеста, граѓаните може да се вакцинираат. Стои во препораките на Комитетот за имунизација. Оттаму велат дека одредување на нивото на антитела не се препорачува и нема влијание врз вакцинацијата. Лицата кои ја имаат прележано болеста треба да се вакцинираат. Кај лицата кои во периодот меѓу примање на двете дози од вакцината се потврди дека се позитивни, втората доза се одложува до период кога лицето ќе биде комплетно оздравено од болеста. Лицата кои се вакцинирани доколку развијат симптоми, болеста минува многу поедноставно и без тешка клиничка слика. Кај пациентите кои примиле плазма, вакцинацијата може најрано да биде по 3 месеци од терапијата и комплетно оздравени од болеста. Во меѓувреме не се намалуваат гужвите и редиците пред вакциналните пунктови, каде се чека и по неколку часа за вакцина и ревакцина. Чекате за прва доза? Да, сега моментално прават дезинфекција или пауза и затоа малку седна, не можам повеќе да стоја. Чи има гужви? Има. Гужва да, од 15 за 8 сме тука. Преку 2 сата чекаме, од 8 сати, сега 10:15. Па некој пауза нешто има, од се вале таму ме позади. За прва доза, иако не ја прифаќаме, ова е присилно, нели? Силување на народот, што правиме тоа? Значи, се вакцинирате за да можете? За да можам, да било каде да си отидам во оваа моја слободна држава, значи. Забрането ми е да влезам било каде. Срамот. Редици за вакцинација уште од раните утрински часови се регистрирани во поликлиниката Јане Сандански во аеродром. Управителот на пунктот Боре Радески ги повика заинтересираните да се имунизираат и во вакциналниот пункт во Драчево, каде помалку се чека, а ќе се намалат и гужвите. Денови има големи гужви. Нарочито од 16.8. кога почнаа мерките, и сега вие може да видите, да направите една слика, дека се менува сликата на воздравствена граница. Веќе све се ова, 90% се млади луѓе. Вакционалниот пункт Драчево, во поликлиника Драчево, таму даваме AstraZeneca вакцина и ревакцина и Синовак. Да, граѓаните што се заинтересирани за овој вид на вакцина, гужвата е помала таму, можат таму да се завршат работата. Вчера прва доза вакцина примиле 11.925 граѓани, а вкупно се вакцинирани 16.955 лица, информираат од Министерството за здравство. Вакциналните пунктови во Ѓорче Петров, Букурешт, Бит Пазар, Чаир и Јане Сандански денеска ќе работат во две смени. Пунктовите во Драчево, Шуто, Ризар и Ченто работат во една смена. Европската унија од утре ќе ги прифаќа вакциналните сертификати издадени во Македонија со цел да солесни слободното движење во услови на пандемија, соопшти Европската комисија.